Оризовата култура во Кочанскиот производен регион одлично напредува. Земјоделците стручњаци со оценка дека на поголем дел од површините насејани под ориз, наесен ќе има богата жетва. На ваквата констатација во прилог оди и сончевото и топло време и доволните количини на вода во текот на целата наводнителна сезона. Генерално гледано, оризите се добри во моментот. Со оглед на тоа што дел од производители ќе има кои што ќе се жалат на она што го сработиле, пред се би рекол тоа што го сработиле неквалитетно и лошо, би се жалеле тие. Меѓутоа, оние кои што квалитетно сработиле, квалитетно извршиле заштита, ѓубрење, прихранување, би требало да се добри. И во генерално, пак би рекол дека е добра годината за оризот, со тоа што сѐ уште не би давале завршни оценки, затоа што треба да се почека, да се види како ќе помине до крајот сето тоа. Во моментов, активности кои што се потребни во оризовата култура, нема такви, би рекол, освен што се забележува остатоци од плевели, онаму каде што е неквалитетно извршена заштита од плевели или каде што имало дел од плевели кои што не ги фаќаат овие хербициди кои што во моментот се на пазарот, тоа се пред се црвениот ориз и некои типови на проса кои што останаа и покрај неколкукратните хербицирања на производителите, сепак се забележува присуство на плевели во оризовите полиња. Меѓутоа, сега хемиски нема начин да се тоа отстранува, освен ако механички производителите имаат можност да тоа го отстранат со плевење, така да ги прочистат своите површини. Единствено тоа останува кое што би било како активност во оризовите полиња. Би требало да се очекува добро време, евентуално да не дојде до некои временски неприлики да го, нели, упропастат она што досега успеале да го зачуваат производителите. Сепак, генерално би рекол дека е добра состојбата со оризовата култура. Инаку во Кочанскиот производен регион пролетва беа насејани 3500 хектари со веќе одомаќинетите сорти на ориз Р76/6, Кочански бисер, како и новите сорти на ориз Примариска и Примавера. И годинава продолжи експерименталното одгледување на новите сорти турски ориз, кои како проект веќе втора година се применуваат во Кочанскиот производен регион.